Дојран завијан во црно, плач, болка и неверување од најблиските на дојранчанката Маја, која во четвртокот вечерта со нејзиното новороденче не излегла од операциона сала на гинеколошкото одделение во Гевгелиската болница. Река народ денеска пристигнуваше во семејната куќа да се простат од младата мајка и нејзиното новороденче. Дојранчани велат дека единствено што знаат е дека Маја била здрава трудница, која требаше на свет да донесе здраво женско бебе. Велат, болката на семејството не може никој да ја плати. Од таа трагедија поголема нема. А знаех, тука пред нас стоеше, чекаше комбот да дојде, оде на работа. А иначе не се познаеме многу. И ние едва ја разбраме, чујаме дека кобјаги пијан бил докторот. Па како може две-три од бегалците да роѓат таму да чинуват, а нашите тука да го утепат? Што да кажеш, ја? 82 години сум и грех да не дојдам да не го испраќам. Што да ви кажам? Тоа е втор случај у Дојран така. Бара остана детенство жива, мајката умря, ама бара дете, са и таа и детето и она заедно отиде, загина. Сопругот на родилката тврди дека сам слушнал дека некој од лекарскиот тим бил во алкохолизирана состојба. Вели дека причината за смртта на сопругата и новороденчето е единствено лекарската грешка. На судска медицина веќе е завршена обдукцијата, но велат дека ќе ги чекаат резултатите кои ќе ја покажат причината за смртта. Се чекаат и резултатите од анализата на крвта на анестезиологот и гинеколозите, со кои ќе се утврди дали имало присуство на алкохол и недозволени субстанции. По добивањето на резултатите од обдукцијата, како и стручниот надзор, ќе бидат превземени соодветни мерки согласно законската регулатива.